Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps. Just purse your lips and whistle, that's the thing. And always look on the bright side of life. Come on. Always look on the bright side. Come on. Always look on the bright side of life. Животот е најголемото школо. Не ми се свиѓа овој муабет. Ако животот е школо, тогаш да умриш шо е? Дипломска? Дојдете утре на ручек. Дедо дипломира. Ќе те згазит кола на магистрала и одма си магистрирал. Во старт е многу глупо. Таман си научил нешто, ајде на распуст. Немат кај да го искористиш знаењето, затоа не е убо да си бубалица. Седи, уживај, кулирај си. Ако сакаш нешто да видиш од животов. Си заработил 25.000 евра и на враќање од банкава гледаш како фино лепо светкат рекламата. Касино. Ојш сите ги спуквиш и уш 5.000 евра влегвиш во долг кај лихвари. Кој знае зошо е тоа добро? Или кола место да застанит ќе те прегазит на пешачки. Ништо не е случајно. Млада мајка од непознати причини го фрлила своето дете. Не бе, не од непознати, од трети го фрлила. Е, тоа е прекрасен воспитен метод. Сине, ми купи цигари? Не. Е, па летај. Се се случува со некоја причина. Чудо е шо све животов мој да те научи. На пазарот уште нема вакцина против сида. Кој знае зошто тоа е добро? Абе, што те гледам чуден, кај пазарот немат место кај да паркираш, не пак вакцина против сида ќе имало. Во ниедно време, посреде на патот, в мрак без капак, отворена шахта стои. И само ако не си го скршиш вратот, надежта е тука, хирург ќе те скрои. Ќе речеш место мене, земи го него. Шахтата не бира по гордост и лего. Ама зошто јас, нек биде друг некој? Коленица пука еднакво кај секој. Да можев да ја сменам судбата пуста, миг пред да се најдам во смесата густа. Да можев да бидам друг, би дал јас баш се. Но шахтата ти вели, сега доцна е. И кој ли ме подучи во животот цал? Некој си циган, што капакот го украл. Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps. Just purse your lips and whistle, that's the thing. And always look on the bright side of life. Come on. Always look on the bright side. Come on. Always look on the bright side of life. Ако ова видео е ненадејно избришано, а од мене нема ни трага ни глас, значи било општествено неприфатливо или не сте доволно зрели да го гледате. За вас е забрането. Табу. Шо е табу? Учиме уште како деца. Сам си в кујна, нема никој наоколу и сакаш да земиш неколку колачиња од рерната. И позади, мајка ти со метла. Табу! Ти реков, тие се за гости, не се за тебе, стоко една. Тоа е стар, добар, едукативен метод за детабуизирање. Прво го убиваш детево од ќотек, а после му кажвиш што не треба да прави. Значи, прво ќотек, па едукација, не обратно, пошто ќе се изгубит елементот на изненадување. Табу. Силна социјална забрана базирана на морална осуда или религиозни верувања. Не шетај гола, срамота е. Приберете се порано, не со пијаници, не. Не поминви на црвено. Немој пушиш. Немој пцуеш, пичка ти матер. Немој да прекажвиш по комши за то дома што се расправаме. Не кажви на татко ти дека си хомо. Немој ова, немој она. Во сите култури табуата најмногу се базират на пол, секс, смрт, врски, дрога, исхрана и најважно, забрана за користење на навредлив јазик. Ако користиш дрога, ќе речат: „Мафни го мор таму, види го онај наркоман, дрогирашиште, чумутија, мафни го таму, бегај.“ Ако си геј, ќе им е страфи да ти прозборат. Ама ако користиш безобразен јазик, ќе си тема на муабет две недели. Одредени табуа го губат нивното значење во одреден период на време. Еј, се сеќаваш, злато? Колку бевме некако стегнати ко бевме на почеток во врскава. Да, ми недостигаат тие времиња. Е, капење редовно. Јадевме на маса со прибор. Ти одеше стално во ВЦ за да прдниш. Е, умре то време. Сега е друго време. Сега луѓево се покомотни. Често ќе чуеме: „Тој не се плаши да ги скрши табуата и воопшто не се плаши да е тој што е.“ Значи, да бидиме реални. Тој секогаш ќе е тој што е. И друг да е, пак е тој што е. Некој дури може ти не ќе го препознаат. Ај, брат, ти си? Верви, секогаш ќе е тој. Кој и да е, тој е. Сега, добро, може не е Раде или Михаела, ама верви, стално е тој што е. На телевизија, кој ќе речат: „Девојките полека, но сигурно треба веќе да ги рушат сите табу теми.“ Не, не треба. Барем не сите. Замислете од девојкиве да очекуваме да ги нарушат сите табу теми. Инцест, силување, некрофилија и пцуење. И после сето тоа да очекуваме да останат привлечни и секси? Мислам дека е премногу. Да имаш таква женска е ко да си во врска со социопат. Злато, ај побрзо, касниме за излегвење. Чекај бре, не знам кај си го остаив сатарот. Не знам за вас, ама јас не би остаил дете во градинка со воспитачка што ги надминала сите табуа. Можат да нарушат дел од табуата, не сите. На пример, да се соблечит за Плејбој. Е, кај таква воспитачка би го остаил детето и на дополнителна, ако треба. И ќе му купам 10 кила сладолед за само бели да прави. За да разговараме почесто со воспитачката. Мислите дека македонските девојки не го можат тоа? Мислите не можат да се соблечат за Плејбој? Кој немој бе? Мислите дека во Македонија убај женски се користат само за да се водителки на бинго? Еве, Бети и Каролина го направија тоа. Добро де, може и не скроз, ама секој почеток е тежок. Како се чувствувате вака, да речам, неглиже? Можноста да го почувствувам жешкиот песок покрај крајбрежјето на Преспанското езеро беше прекрасна. Се прашувам дали стварно жешкиот песок е врвната мотивација да се соблечит? Дали не е, на пример, некој Мерцедес С класа? Пример велиме. Зашо ако е до жежок песок, јас сум спремен 10 кубици бакшиш да ѝ дам. Чисто да не шетат голо момичето, ќе настинит. Жените се многу моќни, имат многу сериозно оружје, сила. По дефиниција, сила е маса по забрзување. И таја сила ја користат се помасовно. На протести во Украина, на пример, гледаш немири пред парламент. Ало, да пуштиме специјалци? Не, ќе пуштиме манекенки. Стој! И ја креват мајцата. Пинг! И сите се змрзнати. Дефинитивно и кај нас, место специјална полиција Алфи, треба да се викнат Бети, Каролина и други манекенки. Кога ќе ти се појават во полициска униформа, деколте, лисици, подвезици, никој нема да се противит на апсење. Само тоа е меч со две острици. Сите ќе прат белја за да бидат уапсени. Затоа треба да постоит друг специјален одред, составен само од баби од геријатрија. И одредов ќе се викат бабе или бејб во превод. Ако праиш криминал само колку да си уапсен, ќе ти ги пратат бабиве. Бејб. Стој! Еј, жими се, не крадев без везе, намерно беше, еј. Сакав да украдувам Пез бомбони од продавницата. Океј, девојки, овој не е за кај нас. Пуштете му ја бејб. Бабе! Бабе! Дојди, уапси го, твое! Да не речат девојките дека се дискриминирани, со вакви специјалки и за нив е подобро. А, не приближувајте се, ќе скокнам, ќе се убијам. Нема да се двоумам, ќе скокнам од зградава. А, дечко ми ми го скрши ноктето. А! Чекај, застани. Ти немаш право да молчиш. И сѐ што ќе кажеш ќе биде искористено против него на суд. Но да се вратиме на Бети. Рече дека би направила и нешто посериозно. Дали би се соблекла на филм? Секако, доколку добијам квалитетна понуда и услови како досега. Океј. Те сакаме по секоја цена гола во филмот, ќе ги задоволиме сите твои барања. Кажи, колку кубици да ти донесеме песок и колку да е жежок? Или кој ќе ги прашет, како се одлучивте на ваков чекор? Спонтано. Бев во зоолошката и го набљудував нилскиот коњ и, седејќи така, се запрашав: Што ли има тој, а јас не? И тогаш ми светна: жежок песок, мокра кожа и публика. Така решив да се сликам гола за Плејбој. Решив да бидам храбра за овој храбар чекор и добив многу поддршка од моите најблиски. Се прашувам шо ли и рекла мајка и, замислете ги, собрани со комшивките на кафе. Керка ми се сликаше за пасош. Керка ми за табло. Керка ми за Плејбој. На татко и сигурно му рекле: Успеа момичево твое. Не, не, од мало се гледаше дека има тона предиспозиција. Се сеќавам еднашка, за пакетче бомбони. Јас по цигари ја пуштив, а таја како не ме услужи. Затоа, мајки, не чистете под креветите на вашите деца тинејџери, таму храбрите девојки ги кршат табуата. Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you've forgotten, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps. Just purse your lips and whistle, that's the thing. Hey, always look on the bright side of life.